Иако тоа не им е струка, учениците од медицинските паралелки при Средното општинско училиште Ѓорче Петров од Прилеп, кои ја посетуваат секцијата по физика, изработија клупа која произведува електрична енергија со помош на соларни панели. Учениците клупата ја изработиле за 2 месеци. Целта на овој проект е се поттикни свеста за искористување на обновливата енергија, како што е сончевата енергија и како исто да искористиме за понатамошни цели. Намерата е во иднина вакви модели на клупи да бидат поставувани по паркови и другите јавни површини. Пред се идејата ја добивме, пошто ова представува прва клупа ваква во Македонија. Доста бевме креативни, работевме доста, сите вложувавме. Има два делови. Првиот дел е така наречен механички дел, кој е класичен со модерен дизајн и функционален, односно има 3 седечки места. Со странична наградба која се протега се до горниот дел и служи како заштита од сонце каде се поставени соларните панели. Ова е прва ваква клупа изработена во Македонија и тие сакаат да го патентираат својот производ. До 31 февруари има конкурс за иновации во фонд за иновации. Прво планираме таму да ја представиме, да видиме што можеме да добиваме, оти ова е нешто иновативно, нешто ново. Па после сакаме, имаме како идеја, правиме со директор да ја презентираме и во општина и во другите училишта. Може непречено со 5 часови полнење на сончева енергија, дека може да ги надополни во целост потребите што се за истата за дневни потреби. Во недостиг на сончева светлина може да работи непрекинато 5 денови, после тоа ќе мора да се надополнува. Бидејќи клупите се еколошки, произведуваат сами енергија и се со пристап за интернет. Учениците се надеваат дека ова нивна креација ќе најде на голема поддршка како од државата, така и од општината.